Делчево решава огромен проблем. По 3,5 години подготовки и лобирања, денес и официјално е потпишан договорот изградба на прочистителна станица за вода за пиење кај село Тработивиште, со што започнува реализацијата на инфраструктурниот дел од проектот Водоснабдување на Делчево и се решава проблемот со квалитетот на водата за пиење во Делчево. После 3,5 години максимално посветена работа на сите вклучени страни во овој проект, дојдовме до потпишување на договорот за реализација, отпочнување на градежните работи на, би рекол, еден од најголемите финансиски, но и суштински проекти за нашите граѓани. И ова е еден од најголемите проекти и најголем проект, би рекол, во општина Делчево кој што се случува, тоа е изградба на модерна, современа филтер станица за чиста вода за пиење за нашите сограѓани. Градежните работи ќе ги изведува швајцарската фирма Фела Планунг, а реализацијата опфаќа повеќе фази. Предвидени и изградени пречистителната станица, оперативната зграда, вентилите ќе бидат заменети на постоечката на браната Лошана, нова прекидна комора, замена на воздушните вентили на доводот од Делчево до Тработивиште, како се надеваме дека резерварот Чука да влезе како дел од проектот кој е проектиран, но неговата изградба ќе зависи од одлуката на СЕКО, и рехабилитација на резерварот над село Звегор. Со реализација на овој проект, освен подобрување на водоснабдувањето на Делчево, ќе се овозможи и соодветно и одржливо менаџирање и заштита на водите од Брегалничкиот слив. New equipment, new valves, new electronics, sensors for pressure, for quality, for flow, so that you can have all the information the management of Bregalnica needs to manage the system properly and hopefully to provide you 7 days, 24 hours water in high quality and good pressure. Најголемиот дел од парите потребни за реализација на овој за Делчево проект од капитално значење се обезбедени како донација од Швајцарската конфедерација во висина од 6 милиони швајцарски франци. Приближно 1,3 милиони швајцарски франци се домашна контрибуција на владата преку Министерството за животна средина и просторно планирање и општина Делчево.